250 динари за топче прас, цената идентична, дури наместа и поевтина споредбено со предходната година овој период. Производувачите задоволни од квалитетот на празот, делумно и од побарувачката на пазарите, но свесни дека пораснаа цените на сите репроматеријали, стравуваат дека производството од година во година ќе биде се помало. Денеска е супер, одлично. 600 топа имавме, имамо 600-тина. Вчера 400 продадеме, шпит сезона јако излава. Квалитетен прас се траже, не квалитетни остоја у место. Само квалитет може да продадеш много повеќе, зашто мислат они дека ако вземат ефтино ќе се продаде. Скапо, ама убава. Горе-доле истата цена, 250 лани, 250 оваа година. Квалитетот е ист, пошто работеме со исти гази, со исти луѓе, исти ниви. Цената лани беше, да кажеме, 60 нафта, бензин сега е 100-100. Имаме многу неспоредливи работи, пошто зелката лани беше 28-30, сега е 15, на пола цена. Среден пазар, не е многу јак. Взимат по едно топче, две пракше взимат, само сезона. Така, како е цената? Цената 250 денари, 30 комада. Имаше ли доволно производство? Каков е празот оваа година? Многу квалитетен, многу по-добра за разлика од лани. Квалитетен, убав праз, значи има квалитет доста. И има потрошна, доста, троши се взима. Кој едно, кој две, добро. Мената година беше по-скапа. Беше 300, вај година по-ефтина, репроматеријалите са повеќе покачени. Производувачите се согласни дека годинава за квалитетот на празот се исполнети сите предуслови, но и загрижени се од фактот дека ќе нема кој да работи. За добар праз треба да имаш добро обработлива почва, луѓето да знаат како да го изработат, да заврне баш на време кој треба да направи главица, глава доле и он си сам врзува веќе. Треба доста војчка, вода треба му се пушта, ѓубре по нешто арско, домашно, значи не ва шо другото, вештачкото, повеќе арско ѓубре треба. И има шанси да бидеме зависни од увоз. Нема кој да работе, млади народ избега, одржават и моите, да кажем, моите родители се веќе под 60 кусур години не може да помагат да работат и а многу останаваме малку ние што ќе произведуваме, многу малку сме. За граѓаните цената на празот и зелката е речиси нормална за нивниот буџет, ама велат примањата се мали, па дел од нив производите ги оценуваат доста скапо. Цените за сиромашни чинат. Ето. Со 10.000 пензија шо ке земе, нема ништо. Е така мачиме се ја. Како беше годините претходно? Е, тие не ги дочекуваме. Тие поминаа. У тоа време се имаше и се поевтено беше и у село се работеше, до нас, а и од село, и од град, секаде се произведеш, са нема, и диеш да произведеш кај ти го земат. Не е скапо, кој имам пари, не е скапо. Еве сезона на праз зелка, можеме ли да си купиме? Праз зелка може да си купиме, мора да си купиме, што мора. Како примањата, како цените? Примањата, тоа е слабо, нема примања, цените се скапи. Цените се за нас скапо. Скапа. Освен празот и зелката кои се бараа во најголема мера бидејќи име сезона, се бараше и останатиот сезонски зеленчук и сезонското овошје.